Постои тишина што не е празна. Постои простор што не е само простор. Домот не е само место каде што човекот престојува. Тој е место каде што човекот се остава себеси. Секој чекор што се повторува, со текот на времето станува навика. Секоја мисла што се враќа, станува присуство. Секое чувство што не е разбрано, останува да живее таму каде што било почувствувано. Затоа домот не се гради само со материјал. Тој се гради со состојба. Нашите предци не го објаснувале ова со сложени зборови. Но го знаеле. Знаеле дека ако внесеш немир, ќе го почувствуваш назад. Ако внесеш мир, ќе ти се врати како тишина што не те оттурнува. Затоа внимавале како влегуваат, како зборуваат, како молчат. Не од страв, туку од разбирање. Домот станува огледало. Но не веднаш. Со време. И тогаш човекот почнува да се прашува: дали живее во домот? Или домот живее во него? Што оставаш зад себе во просторот каде што живееш?